Екс-премиерот Никола Груевски упати критики до економскиот тим на новата влада за сработеното во првото тримесечје од годината. Тој рече дека се креира погрешен впечаток за странските инвеститори како тие да имаат предност пред домашните, што според Груевски не е вистина. Тој се пофали дека додека тие биле на власт, над 100 компании инвестирале во земјава, кои според него отвориле 172.000 нови работни места. На местото на Веле Самак, кој дипломираше на Јел и кој дојде од Microsoft од Сиетал, се постави Рами Смерко од Струга. На местото на Бил Павлески, кој дојде од Хјули Пакат од Бостон, се постави Самка Ибримовски. На местото на Горан Мицковски, кој дојде од Лондон, како соработник на Кредит Свис, се назначи Зорица Постоловска, чиј највисок достоп преходно беше како членство во управниот одбор на Агенцијата за пензински фондови, и студентот од Харвард, Виктор Мисон, кој дојде од Мекензи, Магна и Дженерал Електрик, замена од позицијата директор на технолошко-индустријските развојни зони. А го замени Александар Младеновски, активист на шарената револуција. Груевски повеќе од еден час боруваше за инвестициите што неговата партија ги донесе во земјава, а најголемиот дел од времето го искористи за инвестициите кои беа планирани, но беа стопирани поради промена на владата. Повторувам, 1500 работи, купно 3000 луѓе, 1000 луѓе, 100 нови работни места, 800 нови вработувања, директни. И да вработи 500 луѓе, нови 400 луѓе. А ќе обезбеди 300 нови вработувања во зоната надвор од Скопје. 300 нови вработувања. И да обезбеди 250 нови работни места во Скопје. Да вработи 200 луѓе, требаше да обезбеди 100 нови вработувања. И која има планови да вработи околу 500 лица во Скопје, планираа да вработат 350 лица, обезбедувајќи им најмалку 500 вработувања. Ова инвестиција би значела 500 вработувања и ова инвестиција би донела нови 150 вработени. Според лидерот на ВМРО-ДПМН, во периодот кога неговата партија беше на власт, извозот пораснал од 1,9 милиарди евра на над 4 милиарди евра, додека само оваа година, според бројките што тој ги прикажа, од економските зони извезена е стока во вредност од 630 милиони евра. Груевски пуцети дека кога тој дошол на власт, немало ниту една слободна економска зона, а сега има 8 кои се функционални. Екс-премиерот рече дека владата која беше предводена од него била во сериозна фаза од преговори со над 60 компании кои требало да отворат над 25.000 нови работни места.